Овој план е со цел потрошувачката на електрична енергија да се намали за 15% споредено со истиот месец од предходната година, првенствено за да се намали потрошувачката на струја, а со тоа и трошоците, а потоа и електричната енергија да биде достапна секому и секогаш. Електричната енергија оваа зима ќе има доволно, но од секој нас зависи како и зашто таа ќе се користи. И понатаму потребите за електрична енергија на Evana Home за граѓаните и малите потрошувачи ќе се задоволуваат исклучиво од наше собствено домашно производство без увоз на струја.